вечер од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Израел дозволи трансфер на хуманитарна помош за појасот Газа и покрај продолжувањето на нападите со проектили од страна на палестинските милитанти. Еве го најновиот развој на настаните во регионот по истекувањето на примирието со Хамас. Израел го отвори граничниот премин со појасот Газа и дозволи да минат околу 90 камиони со гориво, храна и други добра за палестинската територија која е под контрола на Хамас. Тел Авив воведе рестрикции за Газа во обид да изврши притисок врз Хамас да ги запре нападите врз еврејската држава. Групите за заштита на човековите права велат дека блокадите предизвикале хуманитарна криза за палестинците, кои имаат хроничен недостаток од електрична енергија, храна и готовина во изолираната територија. Израел дозволи влез на хуманитарната помош во појасот Газа во време кога планира да изврши напад врз цели на Хамас. Израелската армија соопшти дека утринава најмалку 10 проектили биле истрелани од Газа. Нема извештаи за жртви. Премиерот Ехуд Олмерт ги повика палестинците од појасот Газа да извршат притисок врз Хамас, да му стави крај на насилството. Новоизбраниот американски претседател Барак Обама направи ненајавена посета на маринци и морнари на Хаваи за време на Божиќ. Тој мина еден час со нив во американската база која се наоѓа недалеко од неговото летувалиште. Им се заблагодарил за нивната служба, а во средата преку радио обраќање ги повика американците да продолжат да ги поддржуваат американските трупи на мисии во странство. Нивната служба ја окарактеризирал како, цитираме, изворедно и несебично жртвување и инспирација за сите нас. Обама ќе ја презеде претседателската функција на 20 јануари. Новоизбраниот американски претседател Барак Обама ќе положи заклетва како 44-ти претседател на САД на Библијата која користел Абрахам Линкон кога станал претседател пред повеќе од еден век. Таа Библија е дел од ретка колекција во Конгресната библиотека и неодамна беше покажана на медиумите. A government of the people, by the people and for the people has not perished from the earth. На денот на изборите, новоизбраниот председател Барак Обама ја поземи ова реченица од познатата адреса на председателот Абрахам Линкон во Гетисбург. Но алегоријата со Линкон продолжува. Оваа Библија ја користел председателот Линкон кога положувал заклетва, а ќе ја користи и Обама, кога ќе ја презеде председателската функција на 20 јануари. Председателот Линкон е познат по својата мисија за укинување на робството во средината на 19-тиот век. Библијата на Линкон е ретка книга и е дел од специјалната колекција на Конгресната библиотека во Вашингтон. Кларк Еванс за неа вели. Тоа е силна врска меѓу Линкон како голем еманципатор и користењето на неговата Библија од нашиот прв афроамерикански претседател. Библијата била нарачена за првата инаугурација на Линкон во 1861 од страна на писар во Американскиот врховен суд. Еванс вели дека Библијата вообичаено не е достапна на јавноста, но се прават остапки за специјални прилики. Едно од убавините на тајмингот е што годишната инаугурација се совпаѓа само неколку недели со 200 годишнината од раѓањето на Абрахам Линкон. Председателскиот инаугуративен комитет соопшти дека Обама ќе биде првиот председател кој ќе положи заклетва на Библијата која користел председателот Линкон пред скоро 150 години. Во продолжение на News Flash, автомобилот може да представува своевидно одсликување на личноста и карактерот на собственикот. Група уметници ја искористиле ова идеја и представиле различни марки на декорирани автомобили на еден фестивал. Погледнете за што станува збор. Дами и господа, неверојатниот автомобил во форма на телефон кој доаѓа од Бостон, Масачусетс. Фило Нортруп е коорганизатор на фестивалот Art Car и повеќе од две децени се занимава со производство на декорирани автомобили. Фестивалот за прв пат се одржа во 1997-та, а целта беше на јавноста да и се представат ваквиот вид на возила. Сега на овој настан има посетители од целиот свет. Сите се воодушевени од идејата да се креира уметност од предмети од секојдневниот живот. Well, I like that pink.
Ми се допаѓа розевиот Шеви. Полжавот е супер исто така. Се чини дека автомобилот Полжав годинава беше најпопуларен, ова е неговиот собственик Џон Сарисугате. Мојата сопруга сакаше да има автомобил, но замислата ѝ беше да има форма на Полжав. Оттаму е и мојата инспирација. Автомобилот телефон е уште една од атракциите, ова е неговиот собственик Хантер Мен. Автомобилот е марка Volkswagen, голем дел од него е од алуминиум, предниот дел е од стакло, гумите се на корвета. Може да достигне брзина од 132 км на час, единствен проблем е ако врне, нема брисачи. Костас Шулер го поседува Мерцедесот кој го нарекува Пенс поради вградените пенкала. Ова е Мерцедес од 1981-та, буквално го покрив со 10.000 пенкала кои сум ги собирал од различни места, од продавници и училишта. Дури крирав и веб страница преку која луѓето можат да испраќаат пенкала. Никогаш не ми е доста од пенкала. На изложбата има и автомобили кои едноставно не импресионираат и покрај грижата за нивната потрошувачка на бензин, коорганизаторот на фестивалот Art Fest, Фило Нортруп, објаснува зошто ужива да се вози во своите креации. На одреден начин се заразуваш од нив. Кога се возам во обичен автомобил, се чувствувам помалку тажно, бидејќи никој не ми се смее и не ме поздравува. Нарачете бесплатен календар на Гласот на Америка за 2009. Пратете ни електронска порака со вашето име и презиме и полна поштенска адреса на macedonian@voanews.com. Со нарачката автоматски ќе започнете да добивате и бесплатен дневен преглед на вести на Гласот на Америка на македонски. Гласете на нашата најнова анкета на нашата веб страница voanews.com/Macedonian. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски. Пријатна вечер. Се гледаме в понеделник.